Почитувани, последниве денови бевме сведоци како Зоран Заев и неговиот пресцентар се обидуваат да направат обид аферата крадење струја да ја забошетат. И тоа го прават без срам и перде. Наместо да молчат и да се покријат со кебе, што би рекле струмичани, тие уште и се обидуваат да се објаснат со граѓаните. Но да им помогнеме во објаснувањето, бидејќи очигледно нешто не им е јасно. Панче Заев е осуден со правосилна пресуда за крадење струја. Тој крадел струја во продавницата на фирмата Зови Промет, што е наречена според првите букви од имињата на неговите синови Зоран и Вице. Значи, нивниот татко, Панче Заев, крадел струја во името на неговите синови. Панче Заев и неговите синови Зоран и Вице Заеви живеат во иста куќа, во семејна заедница. И како да го објасниме ова? Дали тие знаеле? Дали тие имаат поим што се случило? Па нели Зоран Заев постојано зборува за семејни вредности? Тоа ли се нивните семејни вредности? Семејството Заеви ваков пример ли треба да биде за останатите граѓани? Панче Заев преку неговиот адвокат пред судот изјавил дека него негира крадењето на струја и бара од судот поблага казна и ја добива условната казна затвор од една година. Значи ја прифатил вината за сторен криминал крадење струја. Но најстрашно од се е лагата и лицемеријето на градоначалникот во заминување Зоран Заев. Тој е човекот кој 8 години се фали дека им помагал на другите граѓани да си ги платат сметките за струја. Зоран Заев себе си се представува за филантроп. Но лагите на фамилијата Заеви ќе завршат на 24 март, кога граѓаните ќе гласат за честност и одговорност. На граѓаните им е преку глава од кланот Заеви и за едно мало подсетување на јавноста, во последните 3 месеци нивниот возен парк се збогати со джип и мерцедес вредни по 100.000 евра. Е така лесно се купува коли, кога не си ги плакете ни основните обврски спрема државата. Ви благодарам.